Денеска во Виница беа потпишани договорите за финансирање на проекти преку Програмата за зачувување на природата во Македонија и 11 здруженија на граѓани во рамки на вториот повик на Програмата за заштита на природата наменет за здруженијата. Со тоа официјално почнува имплементацијата на проектите кои имаат за цел да им помогнат на здруженијата и локалните заедници од Брегалничкиот регион, за да ја зачуваат природата и одржливо да управуваат со природните ресурси во регионот. Поддршката на програмата за зачување на природата во Македонија е максимум 560.000 македонски денари по проект, што значи дека отприлика вкупно со денешниот настан ќе дадеме поддршка во вкупна вредност од 5,5 милиони денари наменета за здруженијата. Тематски сите проекти се однесуваат на зачувување на природата, значи дел се фокусирани на агробиодиверзитетот, дел се однесуваат на геобиодиверзитетот, дел се однесуваат на промоција на природните вредности, на убавините што ги има во различните делови од Брегалничкиот слив и покриваат различни микрорегиони, различни делови, почнувајќи од Малешевијата, Пијанечкиот дел, Каменица, Осоговието, Осоговските планини, Виница, дел, Кочанскиот дел, така да опфатен е скоро целиот дел. Исто така имам еден проект кој се однесува на делот на Пробиштип, значи опфатен е целиот брегалнички регион со проектите. За очекувањата од проектот, еве што изјави еден од носителите на добиениот проект. Станува збор за една ретка природна појава, односно тоа е поврзано со некогашната терциерна вулканска активност на подрачјето на Осоговските планини, кое што претставува втора вулканска област во Република Македонија покрај онаа вулканска активност на Кожув. Значи, целта ни е на пошироката јавност, а и странската туристичка јавност, која што доста и го посетува овој крај, да знае за што станува збор, каде престојува, кои се вредностите и така натаму. Значи, ние сакаме сега да направиме една, како да кажам, 3D реконструкција. Значи, едно е да направиме информативни табли и второ е да поставиме патокази до една од купите, тоа Илин врв, која што е најзачувана. Програмата за зачувување на природата во Македонија е проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, координиран со Фармахекс со цел да им помогне на Република Македонија во зачувување на големата биолошка разновидност и природните екосистеми, преку промоција на нивното одржливо користење и управување. Активностите се реализираат во три нивоа: национално, регионално и локално. Во реализација на програмата се применуваат холистички, партиципативен и систематски пристап и има за цел да создаде поврзаност меѓу зачувувањето на природата и одржливиот развој.